тобой треба бігати. Направи. Ајде, баскет, да снимаме каза. Може да снимаме? Јее! Возете ви слободно. Ей, чеке, раут. Значи, јас не можев точно да ви опишам што се случува на блошталото, а ќе го кажат сликите и снимките кои што вие ќе ги погледнете и веќе ги гледате. Ама затоа до мене брат му на Чико и Чико Аман више не му пра... Јас сум брат му на Чико. Они се близнаци! И знаеш дека ме сгрешив? Знаеш дека брат ти беше прошлиот пат у интервју, а ти не беше? Сега си типа брат ти не, не може, друг пат само двајцата сакам да ве снимам. Окей, договорено. Не собира у Пајтонов за тоа. Еј, баш не убаво, јас сакам да кажам дека прв пат се возам у Пајтон. Како се осекеш? Евентуално. Евентуално. Добро, Чико. Некој ден прв пат у живот. Ја прв пат е многу убаво. Леле, вакви работи треба често да се случуваат низ Скопје. Па сакаме ова да го направиме редовна работа со Чичко Миле, значи најдобриот. Чичко Миле, поздрав. Поздрав за Чичко Миле, најдобриот пајтонџија у Балкан и пошироко, значи Европа и насекаде. Аха. И Скопје ќе има една атракција, мислам. Многу ми е убаво. Така? Многу ми е убаво. Абе секоја женска ќе падне на ова. Е, дај не, за ова ми на микрофонот за главено, да. Чико, ајде кажи ми ти нешто повеќе што се случува тука на плоштадот, значи објасни им на луѓево, на гледачите, пошто ти секој ден си тука од кога почна до денеска до понеделник, значи секој ден си тука и ти подетално можеш да им кажеш на луѓево што се случува. Значи за прв пат во Македонија, на Балканот и во светот се организира фестивал посветен на љубовта и на љубовта спрема пиењето, тоест љубовта према алкохолот. И на љубовта спрема девојките? И на љубовта спрема девојките, мајките, тетките, страните и така. Така, и што се случува сега тука? Значи плоштадот е претворен во еден голем базар, каде што имаме од едната страна нели традиционално сено, греено вино, греана ракија, да, друга страна имаме средено местенце едно тамо со црвени масички со срценца со да чуда. Да не се пијете вака кафе-кола, ја тоа го пием и много е добро. Кафе-колата се погоди многу на да не извади тука од сон сите. Да не мисли дека ова некој сон. Не, тоа е добро, нели? Да. Се треба да си купите да пиете и кафе-кола. Идете у продавница. И кафе-кола и другите производи од Дерби, нели? Тачно, нормално, поздрав до сите, кој до поздрав? Ајме до сите поздрав. Поздрав до сите, значи сакајте се, сакајте го комшијата, блискиот, немој да правите тензи, немој да правите проблеми. Никако. Нели? Никако не смеат да прават тензи и проблеми. Љубовта е најбитна работа у свемирот. Кажи ми, винце си пиете таму? Гледам нешто. Пиеме, грееме. Греана ракија нешто винце тука. Пиеме, да. Све. Добро, Чико, ајде кажи ми, ето да позборуваме уште малце за љубовта кога сме веќе тука. За фестивалот кажи ми само колку дена траеше, пошто денеска е последниот, значи ова е денеска сме понеделник. И денеска е крајот на фестивалот, почна фестивалот почна од петок. Добро. Значи петок, сабота, недела и денес понеделник. 4 дена. 4 дена. 4 дена полни со забава, со музика, со гозба, со храна, со пиење. Гостите, односно посетителите што дојдоа на плоштадот, имаат можност да ги видат и момците токсикологија, нели? Да, и освен токсикологија, ау. Малку погодивме у нека дупка. Дупка. А освен момците токсикологија, кои други се представија тука на значи, оваа сцена? Тука се представија и ќе се представат Венко Серафимовски и Валентин Фор Трифун. Тоа е бенд кој е составен токму за фестивалов и така? Се надеваме дека уште многу години ќе оноси тој тоа име и ќе бидеме ја, горди сите на него. Ја гледам дека многу пуштено музиче има така, релаксирачко. Да, па не и кефме да напињаме. Оваа година се посветивме значи, на македонски артисти од сите бранши. Значи хип-хоп, рок-н-рол, блуз, фанк, техно имаше малце, диджејицко пушташе, значи кросроуд блуз бенд беа так. За блузот задолжени. Значи за сечи вкус. Рок-н-рол, еве се у моментов ренесансери свират. И ги имаме од народната музика вчера Миле Китановски разби многу со неговиот бенд.
О, браво. И вечерва Гоцка Арнаудов очекуваме да ја направи најјаката атмосфера, нели, за Свети Трифун. Да, за крајот на... За многу години Свети Трифун, да. А, добро, знаеш ли што друго сакав да те прашам? Како сте вие задоволни од посетеноста? Па презадоволни сме, да ти кажам. Да, очекувавте вака толку многу луѓе. Па и не, и не, дека прва година е, знаеш, имаме партнери што се занимаваат со овој фестивалски бизнис подолго. И оните исто така не очекуваа дека ќе се случи за, значи, за толку кратко време, за толку кратко време да има таков одзив. Да има таков одзив фестивалот. Значи посетеност уште од сега е. Уште од сега е фул, еве, не можеме ни со Пајтонов да поминеме. Затоа кочи Пајтонов само да знаете, затоа што има многу луѓе. Тука имаше доста од ручни рад луѓе што изработуваат исто што се присутни, значи, на фестивалот. Имаме клов нови со балони за младите, да, деца. Значи мислевме на све онака да биде баш, баш да биде... Се видов еден пријател. Од секаде. А, добро, значи кажи ми, ова треба да прерасне у традиција и треба да се случува секоја година. Секоја година дефинитивно не е договорено, значи уште од сега за наредната почнуваме да се спремаме. Традиционално се надеваме дека тука ќе се изродат, многу љубов, многу врски, многу пријателства. Кај се запознавте на плаштат на фестивалот? На фестивалот за љубов Валентин за Трифун, да, и се надеваме дека е за така посем 20-30 години ќе почнеме да ги жнееме и првите Валентин за Трифун деца. И знаеш колку така би било добро тоа? Па да, да. Добро, ајде, еден поздрав до сите гледачи. Значи, ете од мене да се сакате и да продолжите да се сакате. Љубовта е дефинитивно најубавата работа која што може да ви се случи на светот. И Чико ме поддржува. Дефинитивно. Ти заљубена ли си? Да. А, добро, Чико, јас ти благодарам уште еднаш. Фала ти за сите информации. Ти благодарам у прекрасната Божна. Дефинитивно, дефинитивно прв пат у животот. Ке се качиш уште еднаш, да, така? Да, дефинитивно. Тоа. Добро, се гледаме. Чао. Чао. Скајнет. Респект. Чекай на конјот интервју да му правим пасатој. Дарко! Чекай, леле, ако ми јакне една... Може. Слободно, даре. Имам уште едно... Ајде, може. Кажи, може? Имам уште едно прашање за еден преубав дечко тука на плаштадот. Извини, како се викаш? Дарко. Дарко, Дарко, извини. А, Дарко, дали си заљубен? Балонот. Дали си заљубен, Дарко? А, балонот те плаше, Дарче? Заљубен си? Да. По кого? По Јелена. Је! Yeah! Мислите се заљубени. А, јас да бегам, страф ми е, страф ми е. Да. Но, смешно, тоа сакам ти кажам на Пајтон.